Снежна идила на средината од април, пониква под бела покривка висока од 10 до 15 сантиметри, што се формираше со врнежите после полнокно и во текот на денот. Патот кон ски центарот ќе биде исчистен дури в четврток предпладне. Снегот дојде изненадувачки во период кога делницата кон пониква повеќе не е приоритет како во ски сезоната, која календарски трае од 2 декември до 21 февруари. Снежната покривка е присутна на потегот од така наречената шумска кукичка до ски патеките. Временските услови предизвикаа одрони и на магистралата А3 на потегот од Истибања до Калиманска брана, како и од рибникот до село Лаки и Обозна. Сообраќајот во текот на денот се одвиваше без застој и ограничувања. На границата со Бугарија, магистралата која е прв приоритет, снежната покривка достигнува и до 20 сантиметри. Од Кочанската секција на Македонија пат велат дека временските услови не ги дочекале неподготвени. Сол и песок имале во доволни количини. Уште по големо изненадување предизвика врнежите од снег во градот. Навчудо невиденост на минувачите, големи снегулки паѓа во попладневните часови, но снегот не се задржуваше по коловозите и тротоарите. Живата во термометарот се спушти до четвртиот степен. Неочекуваниот снег не е добредојден за никого, најмалку за расцутените овошки. На повисоките места температурата периодично е под нулата, а грејната сезона официјално заврши. На повеќе места количината на наварнат воден талог ќе биде над 30 литри на метар квадратен, а на повисоките планини ќе се формира позначителна снежна покривка. До сабота ќе има повремени врнежи од дошта на планините од снег, предупредуваат синоптичарите. Температурите во следните неколку денови ќе се движат во просек околу 10 степен, пошто од следната недела ќе следува нагол температурен пораст.